Изминативе два дена во Охрид се одржа првиот национален конгрес за планинско спасување, на кој учествуваа претставници од 14 организации, меѓу кои и Доброволната планинска спасителна служба Осогово од Кочани. На средбата беа споделени најновите искуства од последниот конгрес на Меѓународната комисија за алпско спасување, кој се одржа во октомври во Монтро, Швајцарија. Покрај најновите случувања во светот беше направена анализа на постојните ресурси со кои располагаат организациите од Сојузот, како и анализа на основната опрема за укажување на помош и безбеден транспорт на повредени со комплексни планински услови. Беа анализирани неколку модели на специјализирани мултифункционални носилки од различни производители, како и неколку модели на вакуум душеци и имобилизација, без кои незамисливо изведувањето на ефикасни операции за спасување. Целта на овие анализи беше потенцирање на важноста од примена на овие специјализирани средства, кои согласно препораките на ИСАР претставуваат основа за безбедна евакуација и транспорт на повредени од тешко пристапен планински предел. Во рамки на конгресот беше одржано и Генерално собрание, на кое едногласно беше донесена одлука за интензивирање на процесот за регулирање на планинското спасување во државата како главен фокус за наредниот период. Меѓу другите точки на дневниот ред беше и точката за прием на нови членови во Сојузот, односно пет организации кои во изминатиот период изразија интерес и пополнија апликација за пристапување. Со тоа членството во Сојузот се зголемува и се отвораат повеќе можности за воспоставување на ефикасни станици за спасување во се повеќе региони од државата, но и од различни специјалности кои во иднина ќе овозможуваат покривање на повеќе области од планинското спасување.